Луксузен спортски теренец, знаменосец во понудата на шведскиот бренд Volvo XC90. Ваков джип вози Драги Рашковски, секретар во кабинетот на премиерот, а такво возило не фигурира во неговиот анкетен лист. Додека антикорупцијската комисија го чешла имотот на Рашковски, а обвинителството за гонење организиран криминал води пред истрага за набавката на софтверот за сообраќајни прекршоци. 360 степени ги провери гласините што стигнаа до нас, дека поранешниот генерален секретар на владата користи возило што не е пријавено во Државната комисија за спречување на корупција. И црно на бело и на терен се потврдија таквите тврдења. Джипот е редовно паркиран во близина на живеалиштето на Рашковски во Скопје. Нашите проверки покажаа дека тој не го користи ова возило кога оди на работа во владата, туку главно во приватното време. Оваа снимка ја направивме за време на викенд. Околу пладне со семејството се упати кон джипот, кој ги чекаше на паркингот на кој вообичаено го оставаат. На возачкото седиште во луксузното Волво седна Рашковски. Станува збор за Volvo XC90 од актуелната генерација на моделот. На официјалната страница на Volvo, овој джип е опишан како спој меѓу совршената безбедност, удобност и елегантен дизајн, со иновативна технологија и внатрешност изработена од врвни материјали. Најновиот основен модел вреди 74.000 евра. 360 степени детално ја провери имотната состојба што Рашковски ја пријавил во антикорупцијската комисија. Од документите што ги обезбедивме преку барање за пристап до информации и одјавен карактер, се гледа дека таму го нема джипот што го вози. Но има нешто друго, а тоа е очигледната љубов на Рашковски кон брендот Volvo. Во анкетниот лист, доставен во времето кога беше генерален секретар на владата, Рашковски пријавил Volvo XC90 на име на сопругата. Но тој бил од старата генерација на овој модел, произведен во 2005 година, а Рашковски пријавил дека го продале кон крајот на 2017 година. Во актуелната имотна состојба на Рашковски има уште едно Волво, старо 35 години, чија вредност е помалку од 2000 евра. Рашковски пријавил дека во моментов поседува и BMW, што го купил лани за околу 12.000 евра, и два мотора, Honda и BMW, со вкупна вредност од 17.000 евра. За джипот што сега го вози секретарот во кабинетот на премиерот, според држачот на регистарските таблици може да се заклучи дека е купен од домашен дилер на Volvo. Паѓа во очи и тоа што пријавеното BMW е со регистарски таблици од Струмица, каде се уште е официјалната адреса на живеење на Рашковски според избирачкиот список, додека непријавениот джип има скопски таблици. Како го стекнал и зошто ова возило го нема во регистарот на ДКСК? Рашковски одлучи да молчи на нашите прашања. Во Министерството за внатрешни работи, очекувано, ни рекоа дека не можат да ни кажат кој е собственик на возилото, бидејќи станува збор за лични податоци. За секој случај се обративме и со барање за слободен пристап, со објаснување дека податокот ни е потребен во новинарско истражување од висок јавен интерес. А токму тоа го проверува и антикорупцијската комисија, која веќе има отворено предмет за имотот на Рашковски. Доколку се случи нешто, како што вие кажувате, дека е забележано нешто што не е пријавено тука, во конкретниот случај дека е забележан со возило кое што не е пријавено тука, тогаш ние ќе провериме чие е тоа возило. Па на тој начин ќе извршиме споредба. Исто така, нели, вклучена е и контрадикција со субјектот кој што е предмет, нели, на работење, така што може и да се земе изјава и од Драги Рашковски, кое возило го возил, каде го возил, чие тоа возило, негово ли е и така натам. Ние неколку пати сме укажале дека Законот за потекло на имот е многу потребен во нашава држава, токму од овие причини да се знае кој имот чие и од каде потекнува. Председателката на антикорупцијската комисија, Билјана Ивановска, вели дека освен што ќе ја проверуваат реалната имотна состојба на Рашковски, ќе се истражува и дали нејзината вредност ги надминува неговите примања. Во таков случај, истрагата ќе оди подлабоко. Доколку се забележи дека има одстапување на страна на имотот, нели, во однос на
неговите примања, тогаш одиме кон проверка на имотот и тогаш веќе се вклучуваат и други институции, како на пример финансовата полиција и така натаму. Рашковски е во фокусот на јавноста по сториите на 360 степени за набавката на софтверот за сообраќајни прекршоци, што ниједна институција не го користи. Активностите на надлежните се интензивираа по неговото враќање од одморот во Мексико, а основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција деновиве ги испраша Оливер Спасовски и Наке Чулев, а направи претреси во седиштето на фирмата изработувач на софтверот Invoca Group, како и во домот на нејзиниот собственик. И по серијата корупцијски скандали, во кои се најде неговото име, за Рашковски, кој е еден од најблиските соработници на премиерот, нема барање за морална одговорност. Главниот аргумент на вице-премиерот за борба против корупцијата беше дека за неговата нова функција во кабинетот на премиерот не важел владиниот кодекс за етичко однесување. Премиерот пак повеќе пати изјавуваше дека набавката е чиста. Од институциите се очекуваат одговори на повеќе дилеми поврзани со Рашковски, меѓу кои како седнал во луксузното Волво.